Spominali, majko? Ne, boli. Vide, slušaš to veli gospodine Ramis, deka ne i pominalo, deka ušte ima bolka, ništo ne i se slučilo. Fatma, ti zašto ne sakaš da sam jas iscelitel? Što šteta imaš od toa? Možeš samo korist da imaš. Gospodine Ramis, ja samo sakam ti da ozdraviš i da bideš dobro, a ti sakaš miro da si go narušiš. Zašto be čoveku? Čekaj, čekaj. O, pomina. Pomina, gledaš? Pomina. Gledaš li, Fatma? Ja sam iscelitel. Nisi, nisi, nisi. Iscelitel sam. Nisi. Iscelitel sam. Rekov nisi. Iscelitel sam, belam. Iscelitel. Može kaj da je, tetka Fatma. Molči, što zboruvaš ti? Ramis efendi, slušaj vamo. Ti da beše neko iscelitel, zar ke te napadne asi leđi? Ke se izlečeše samiot? Dosta ne je pukaš glavata. Iscelitel, melitel, nisi toa. Ti si samo junak. Ete toa si ti. Fatma. Što? Силеджиите ме нападна, но види, јас оздравев, велева му. Види ми раката. Е, тоа се случи, пред да станам јас исцелител. Но сега, кажи ми да видиме, сега се просветлив. Види што ќе ти кажам. Јас сум исцелител. Јас на таа страна кога отидов, Мустафа не го видов, сите девици ги прашав и тоа неколку пати. Девиците не ги прашав. Кравите ги прашав и сите до една ме послушаа и ми рекоа дека Мустафа не е таму. Не дошол ми рекоа. Во мене се јави некој глас што ми рече да знаеш дека Мустафа е жив, ми вели. Што зборуваш, бе, човеку? Можам да го донесам. Мустафа, Мустафа. Господе Боже, јас не сум исцелител. Поминаа две недели откако отидовме на фронтот. Конфликтот продолжуваше со полн замав. Навечер имаше преки на огнот, а грците и ние државме стража во рововите. Таа вечер сите бевме како едно. Јас видов како го убиваат мојот пријател. Набрзи не истрашав до него. Ама штета не стасав на време. Потоа во моја близина пукне една бомба. И се стана црно. Кога ги отворив очите, веќе бев во болница. Сигурно многу време поминало, бидејќи целиот бев обвиен со завој. А над главата имав една медицинска сестра. Се викаше Бихтер. Многу добра девојче беше. Потоа мене ми се обрати со наредник Исмаил. Нам, како повредени со наредникот Исмаил, не ги помешале документите. Ајде, повели. Мустафа, јас со мојата смрт отидов од таа страна. Шетав малку наоколу и си ги видов умрените. Ама тебе не те видов. Сите ги прашав, девиците ги прашав, сите до една ги прашував, ангелите ги прашував, но ми рекоа дека не си дошол. Чичко Рамис е исцелител. Му се случи чудо. Добро, Чичко Рамис. Сакав да ви известам, да ви испратам писмо. Ама Абдул ме најде и во тој шатор. А Абдул? Тој никаков паша. До таму ли стигнал тој никаквец? До таму стигнал, да. Од писмата што ги праќав на мајка ми, го дознал мојот вистински идентитет. Останатото и онака го знаете. Чекајќи во Истанбул, султанот, ете, дал помилување. Султанот да живее. Господ долг век да му даде. И ти да си жив и здрав. Хвала му на Бога. Господ долг живот да ти даде. Достои едно и назад. Ајде. Ајде, расипете го постот. Охо, татко Рамис, има уште време. Ете, пукна. Знаеш, татко Рамис, ете, пак знаеше се. Ти ја бакнам ракатата. Ми ја ракатата. Ајде на софрата. Ајде, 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 слободно јадете, ајде.
со дојдов тебе тоа Мустафа. Благодарам на ми, благодарам. Ајде добра ноќ на сите. Ајде добра ноќ. Добра ноќ. Ајде добра ноќ. Како што се договоривме? Добра ноќ. Утре рано на утро те молам донеси. Добрет. Како што се договоривме? Ајде се гледаме потоа. Ајде. Ајде добра ноќ. Ајде убаво да спиете. Вахиде, молам. Однеси ја Фериде во соба. Добра. Добра ноќ. Добра ноќ. Добра ноќ. Добра ноќ. Ајде добра. Ајде ти однеси ги. Ајде малечки. Добра ноќ. Добра ноќ. Ајде добра ноќ. Ајде добра ноќ. Ладно да не ти е да ти донесам за одозгоре уште нешто. Не, благодарам. Добро е. Добро. Да ти помогнам? Може. Се додека не дојдовме, не го разбирав брат ми. Како можел толку време да живее тука? И зошто сака да се ожени со тебе? Но сега го разбирам. Така ли? Така е. Вие сте му станале како семејство. Со вас не го чувствувал нашето отсутство. Не вели така. Многу му недостасувавте. Многу ми раскажуваше. За тебе, за вашата покојна мајка. Не ве гледаше, ама умот се кај вас му беше. Таков е брат ми. Уште како дете многу си ги криеше чувствата. Ако не мораше, не ги кажуваше. Да, значи уште како прцул бил таков. Молам? Од детството, од детството. Од секогаш беше праведно, свесно и храбро дете. Од секогаш беше таков. Ајде. Ајде да спиеме веќе. И ти си многу уморна. Ајде. А и што бидна, Фатма? Учи. Вахиде. Што битна? Мустафа! Фрла! Камче на прозорот на Вахиде! Остави го, нека фрла, бе, нека фрла! Вахиде! Ќе разговараме. Не, не, во шталата да разговараме. Не тука. Во шталата да разговараме. Тука ќе разговараме. Добро.
му ја фати раката. Што прават, Фатма, кажи ми. Мустафа. Е? И ја фати раката на Вахиде. Убаво. Мустафа, толку многу се молев. Толку многу сакав само уште еднаш за последен пат да те видам. Види, јас и ти нели седевме таму. Една вечер излегов од собата, се симнав тука и таму седав. Како и ти да беше тука, многу врнеше таа вечер, ама многу дожд врнеше. Толку многу врнеше, врнеше, што за еден момент помислив дека ти си тука некаде. Позади си. Мислев дека си дошол да ме видиш за последен пат. Шш. Не мисли веќе на ова. Сега сум веќе тука. Се помина. Покрај тебе сум. А уште не можам да верувам. Како да сонувам, знаеш? И јас, Вахиде. И јас. Поминав многу тешки денови. На фронт, во болница, во затвор. Единствено нешто што ми даваше сила да се исправам беше ти. Твојата коса. Твоите очи. Многу ми недостасуваше, Вахиде. Ама си застанала, ништо не гледам од тебе. Дај јас да видам што се случува. Чекај, чекај, молчи, реков. Молчи. Ај! Мајка ми ли беше тоа? Што бидна, Фатма? Мајка ти. Зошто се закашла? Е, така ми дојде. Тргни се, ајде. Ајде, ништо нема. Ајде, добра ноќ. Чекај да видам уште еднаш. Мајка ми ли беше тоа? Што бидна, Фатма? Мајка ти. Зошто се закашла? Е, така ми дојде. Тргни се, ајде. Ајде, ништо нема. Ајде, добра ноќ. Чекај да видам уште еднаш. Мустафа. Мустафа, јас ќе одам да се предадам. Вака е најдобра. Не, Вахиде. Тебе никаде не те оставам. За сеќе се погрижам. Сега јас сум тука, сеќе се среди, не грижи се. Како ќе се среди, Мустафа? Немаме друг избор. Ама тоа не можам да го дозволам. Не барам дозвола од тебе. Ниту од мајка ми барам. Ниту од татко ми барам. Јас сама сакам да знаете. Не, Вахиде. Мустафа, јас. Зарем можам да дозволам некој невин да издржува казна на моје место? Кажи ми,
Зар можам да прифатам вакво нешто? Толку ли не ме познаваш? Вахиде, те познавам многу подобро отколку што мислиш. Ако е така, треба да знаеш дека ќе се предадам. И ти мене ме познаваш, Вахиде, и знаеш дека не го дозволувам ова. Како нема да дозволиш? Што ќе направиш? Нема друг излаз. Има. Има и друг излаз. Верувај ми. Јас да станам веќе. И мајка ми ќе стане. Ворет. Добра. Команданто Джизми? Добро вечер, Вахиде. Што бараш во ова време тука? И вие знаете. Јас губив синот на пашата. Капетанот, извадете го. Мене ставете ме внатре. Во ред, Вахиде. Дојди со мене. И ние тебе те чекавме.
Мустафа, ти кога дојде овде? Ноќес, откако сите заспаа. Е, ама и јас не... Знам, знам дека и ти дојде да се предадеш. Ама нема потреба од тоа. Мустафа е во право, Вахиде. Ама како нема? А ти, капетане? Што ќе биде со тебе? Ниту тебе, ниту на Бато Ахмет нема да дозволам ништо да ви се случи. Ќе го спасиме, Бато Ахмет. Ќе го спасиме ли? Не може тоа, премногу е опасно. Темата е затворена, Вахиде. Што правиш, бе? Спушти ме долу, спушти ме. Доколку ветиш дека нема да се вратиш, ќе те спушти. Добро, спушти ме, ти ветувам. Добро, ајде, спушти ме. Добро, тогаш. Не може тоа така. Ќе биде така како што јас кажувам. Ќе го спасиме, Бато Ахмет. Е, не ти дозволувам, ќе се вратам, ќе се предадам. Каде мислиш дека одиш, бе? Боже, колку си... Што не, правиш, бе? Козата од Песочан. Јас ќе одам на работа, Хатидже. Добро, маженце. Само немој да задоцниш нифтар. Нема да задоцнам. Ја сега? Сега ќе одам кај татко Рамис. Таа страна. Дадо, мамо! Дада Вахиде не е во својата соба. Како тоа не е? И бато Мустафа не е во шталата. Е, како не е? Добро, каде се овие? Горе е дадови Ферида. Спие. А, така ли? Девојчиња, ајде ве излезете надвор. Сакам нешто да позборувам со вашиот татко, ајде. Ние ништо не слушаме. На кого му зборувам јас? Веднаш излезете надвор, ајде. Девојчиња, слушнавте, мама, ајде надвор. Браво, ајде и ти надвор. И јас. Надвор, реков, ајде. Зошто? Рамис ефенди. Кажи, Фатма. Рамис ефенди, види што ќе ти кажам. Ти знаеш ли дека вчера оние двајца за малку ќе се бакнеа? Е, ама ги видов. И наеднаш ми текна да се закашлам. И така ги спречив. Убаво си направила што си се закашлала. Е, така е. Ама сега колку и да кашлам, џабе ми е. Бидејќи двајцата не се тука. Напразно ли да кашлам? Ама, јасна Вахиде и верувам. Јас не ти го вилам тоа. Тоа не е работата. Јас и на Мустафа му верувам. И на двајцата им верувам, Фатма. Абе, човеку, ти велам не е тоа работата, за друго се работи. Кажи, што е работата? Работата? Работата е оген и барут. Тоа е работата. А, оганот и барут. Мустафа е оган, а Вахиде барут. Ма, иде, така. Како и да е, јас велам, дали може да стојат огнот и барутот еден до друг? Е, не може. Така е. Не може. Е, јас велам. Слушам. Овој оган и овој барут, јас велам да се земат што поскоро. Во право си, Фатма, да се земат. Ете така. Е. Позборувај денес со Мустафа. Ќе зборувам. Ќе зборувам со Огнов. Ќе зборувам. Добро утро, чешко Рамис. Добро утро, тето Фатма. Добро утро. Добро утро, ете го и Мустафа дојде. Е. Јас. Каде бевте? Ние. Да. Ние малку се прошетавме. Нели, Вахиде? Да, прошетавме. А, сте се прошетале? Ете прошетале, нели, убаво? Не, не, не е така. Погледни ме. Јас не велам дека шетањето не е убаво. Велам дека ако јас не знам за тоа, тогаш не е убаво. Што е, мамо? Фериде, каде е? Горе, уште не е разбудена. А, уште не е разбудена. Па, јас ќе одам да ја разбудам Фериде.
Вахиде, значи се прошетавте, така? Да, се прошетавме. Дай Боже, само да прошетавте. Само прошетавме. Ова е Марут. Види колко е убава. А колко е висока, токму 2 метра. Хасан! Оф. Зете? Оф! Зетко Хасан, добър ли си? Оф! Оф, Хасан, добър ли си? Оф! Е, два пъти кажа, добър е, значи. Добро. Кай тебе има нещо, Хасан, ама не ни кажуваш? Оф! Да не се случи нещо на Хатиче, Хасан, а? Айде, разбуди се, девойченце. Айде, станувай. Бато. Добро утро, нека ти е. Добро утро. Колко е часът? Часът? Скоро е 7 часът. Що? 7? 7? Защо толкова рано стануваме? Е, овде денот почнува много рано. А, бато. Айде, разбуди се, айде. Айде, станувай, мръзливки една, айде. Що правиш, бато? Разбуди се. Бато, що правиш? Бато, бе. Сретня ли си, щастливата? И то много. Добро. Ей, станувай, айде. Айде, разбуди се. Айде, не чека долу, айде. Хасан, ќе можеш ли без да овкаш да ни кажеш што се случи? Слушна што ти кажува, без да овкаш ти вели татко ти. Татко Рамис? Кажи. Според тебе, добар кроеч сум? Оф, добар си, Хасан. Колку добар? Малку добар? Средно добар? Или многу добар? Многу добар. Понекогаш не е доволно да си добар, татко Рамис. Хасан, синко, ајде кажи што сакаш да кажеш веќе, ајде. Во чаршијата дојде нов кројач, мајко Фатма. А, така ли? Кројач ли? Кој кројач бе? Па во место во нема друг кројач освен тебе бе, Хасан. Е, па немаше, но сега има, од Солун дошол. Од Солун ли? Е, ако ти не се грижи. Но тој има машина за шијење, татко Рамис. Вистина. Добро утро на сите. Се разбуди ли, ќерко? Золвата на Вахиде. Добро утро. Мислите дека ќе успееме да го грабнеме капетанот кај мака му? Немаме друг избор. Влези. Пристигна телеграма од Битола кај мака ме. Благодарам. Пратили инструкции во врска со профилувањето на капетан Ахмет. Како што предпоставувавме? Да. И сега ќе направиме како што се договоривме. Ќе испратиме телеграма во Битола, дека немаме доволно војници за безбедно да го префрлиме капетанот и дека треба да испратат дополнително војско. Разбирам кај мака му. Хасан, синко, немој толку да преувеличуваш, не се грижи, молчи! Не знам, мамо Фатма. Види го, не знам и вели. Не грижи се, Хасан. Народот овдека нема да крои облека кај непознат кројач. Така е. Нема да кројат? Не бе, Хасан, нема да кројат. Некај нема, друг. Нема, не грижи се. А зошто би оделе кај друг? Мустафа, јас и ти треба да позборуваме малку. Ме слушна ли? Нема да кројат. Но јас ти велам има машина за шијење, татко Рамис. Откритие на векот, многу е брза. Многу ли брзо? Многу брзо, мама, веднаш. Ти откаде знаеш? Јас откаде знам? Не знам. Само така слушнав. Почекај малку. Хасан, зетем, а колку брзо е тоа? Погледни сега, ќе ти покажам колку е брзо. Так. Панталоните се готови. Елекот готов, кошулата готова. Толку брзо? Толку.
Много брза била. Е, тогаш Хасан бил во право, бе? Не е во право, Фатма. Е, како не е во право, Рамис? Види што вика. Се е многу брзо, а? Так, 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 готови се панталоните. Во право е, детето, во право е. Така е. Машината колку да е брза, народот во Песочан не е толку брз. Ете, сега Рами се во право. Во право е, тато? Да, да. Да, овде во Песочан на никој не му се брза. Хасан, не грижи се ти. Чишко Рами се во право. Мене, како не ми текна нова? Навистина, како не ти текна? Те сакам, татко Рамис. И јас многу тебе, дојди вамо, дојди вамо. Полека, полека. Многу те сакам, јас, татко јас, Рамис. Ајде. Штом велите, на никој не му се брза, тогаш јас полека да одам во дуќанот. Полека, полека. Ајде, ајде, ајде. Ајде, полека, полека. Полека, месинко, полека. А, полека. Полека. Ајде, полека. Ајде. Не вресте? Добро утро, тетка Бедија. Ај, зарно да е макерко, што вака рано? Јас дојдов за тоа. Зошто дојде? Јас дојдов за тоа симпатичното момче. За намик дојдов? Колку години сум стројничка, ма ваква како тебе ме раклика за маш не видов. Ке ми олесни? Кога ќе го имам? Бог да чува. Што се собрале овие вака? Овие нели се ќоравиот Аго, грбавиот Хусин и глувиот Мехмет, а? Добро утро, глув Мехмет! Абе, на глувиот Мехмет, како на дрва да му зборуваш, кога и да му направа, муабе, тој не ми одговара. Се прави дека не слуша. А зошто не ти одговара, Кирко? Да не отие глув, може би? Гледаш, не помислив на тоа. А, глуфе! Золвата на Вахиде. Спиеше ли убаво Золвата на Вахиде? Убаво спиев, благодарам. А, колку убаво, многу убаво. Сакаш ли ти, Керко убава, Зарифе и Вахиде да те прошетаат наоколу, а? Многу би сакала. И ние сакаме, и ние сакаме. Добро, тогаш и вие одете, девојченца. Ајде да одиме, ајде. Ти остани. Зошто да остане? Нека има едно машко со нив. Тие нека одат, Мустафа, нека остане. Не ми текнува. Нели ти ке позборуваше со Мустафа, а? Ми текна, ти остани. Ќе останам, Чичко Рамис, ама... Седни. Чичко Рамис! Чичко Рамис! Што е, што се случува, зошто викаш? Дојдоа гости да ве посетат. Ај, така ли? Кои гости? А, кој почекайте дойде? Свија ке ги викнам да дојдат. Гости, ајде, влезете! Дојдете, влезете, влезете, ајде. Повелете. Не ги познавам, кои се овие? Добар ден! Добро ни дојдовте! Повелете, повелете! Повелете овде! Пато, што се случува? Ние го бараме исцелителот Рамис. Кого барате, кого? Исцелителот Рамис, ефенди, го бараме. Повелете, јас сум исцелителот Рамис. Не си, ти не си. Јас сум, јас сум. Ти не си исцелител, ти си мојот маж. Молчи, молчи, молчи. Исцелител сум исцелител. Јас сум исцелител и млекар Рамис. Жити Бога, Рамис, ефенди, ке можеш ли да ме допреш малку у грбот? Приближи се овде, приближи се овде, ајде. Види, види што прави. Што прави се, Чичко Рамис? Мешај во работата, Мустафа. Јас сум исцелител, не ми се мешај. Не измислувај глупости, ти не си исцелител, ниту пак екип. А, не, мој Мустафа. Право е, ти не си ни екип, ни исцелител. Чичко Рамис. Тато, бе, што правиш ти? Чичко Рамис, остави, јас сум доктор. Ама... Ние не бараме екип. Исцелител бараме. Така ли? Како се чувствуваш, кажи ми, а? Боли. Сега како се чувствуваш? Боли. А сега како се чувствуваш? Боли. Е, добро да е, ќе боли, ама ќе почекаш два дена и тогаш мојата моќ ќе почне да делува и повеќе нема да те боли. Ајде сега, терај. Така е, два дена ќе почекаш малку. Ти што се мешаш, бе? Јас сум мучирак, Чичко Рамис. А, така ли? Ајде со среќа. Да си жива. Господе Боже, ајде, ајде, одете си сега, ајде. Ајде. Господ здравје да ти даде. Ајде и тебе река ти даде, ајде, ајде. Господ здравје си излечи ми и мене. Сега полека. Дојди, дојди. Ке ти покажам јас тебе. Дојди, дојди.
Ajde, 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 dojdi. Što pravi kaka? Ajde, ajde, odite su zdravlje, ajde. Dolgog dođe me. Kakov dolg? Dolgo li je? Abe, ovo je pare li mi dade? E, poleka, svega poleka, vaka. Ej, dedo, kade odiš? Počekaj, počekaj. Zemi gi pari, ve. Ne, ne gi zemam. Kako ne gi zemaš? Zemi gi. Ajde, što me baknuvaš? Ajde, ajde, odi so zdravlje, ajde. Dobar den, dobre dojdovte. Da li je ova kućata na iscelitelo Tramis? Ko je rekovte? Da li je kućata na iscelitelo Tramis? E, gospodi Bože, što napravi mi ti, Ramis? Vo pravo je, tatko Ramis. Ovde na niko ne mu se brza. Откај макамот на песочен дилавер, заради безбедно префрлување на претворениот капетан Ахмет Екрем, кој се наоѓа оде во песочан, испратетени повеќе војници. Овдешните војници се во потера по разбойници и заради тоа бараме да не пратите дополнителни војници од Битола, кои безбедно ќе го префрлат затвореникот. Напишавте ли? Напишав, господине. Пратете ја веднаш телеграма. Разбирам, господине Кајмакам. Мислите ли дека ќе успееме? Ќе успееме. Дедо. Дедо, треба да одам до Скадар. Да најдам нов учител. Дедо? Ајде да одиме, муфтер ефенди. Да одиме, Алекс. Каде одите? Не трчајте, ќе се испотите. Па ќе настинете. Ајде, јас додам на работа. На никој не му се брза овде. Испративме на телеграма, Батохмет. Напишав дека немаме доволно војници. Да го реализираме твоето префрлање, да ни испратат дополнителни војници од Битола. Ова ќе ни обезбеди малку време, а и кога ќе те грабнеме, Масхар Паша нема да не обвини нас. Затоа што кога ние ќе те гранаме тебе, ќе те водат војниците на Масхар Паша. Со тоа, Масхар Паша не ќе може ништо да не направи. Само, за да успее сето ова, ќе треба да испратат војници од Битола, се разбира. Влегувате во голема опасност, Дилавер. Заради мене сите ќе настрадате. Ако настрадаме, барем тоа нека биде за вас, капетане. Кога ќе пристине телеграмата, ќе ви известам. Војнику, отвори. Не грижете се. Се ќе биде како што треба. Господе, те молам, мој син, да оздрави. Те молам, Господе, да оздрави. Влези. Господине, дојде телеграма од Песочан. Почитувам Паша. Сакаме да ви известиме дека за реализирање на безбедно префрлување на капетанот Ахмет Екрем, кој се наоѓа во затворот во Песочан, треба да испратиме дополнителни војници. Што значи ова?
Зарем со тој никаквец, уште не се напад. Веднаш подгответ една група. Нека тренат кон Песочен. Наредувам да го донесат веднаш овде. Разбирам, господин. Сестри и браќа, ајде одите си, ве молам. Одите си, овде нема никаков исцелител. Одите си, ајде. Намик, сето ова излез од твојата тиква, така? Да, од мојата глава. Слушайте! Да се видиме со Рамис. Слушайте! Рамис ефенди исцелителот, со сите вас поединечно ќе се види, така да знаете. Сакаме да се видиме. Сакаме да го видиме. Сакаме Рамис, исцелителот. Не гледам ништо, јас не гледам ништо. Сакам да го видам исцелителот. Што се случува овде? Цел Песочен се собрал овде. Сите во Песочен биле болни и сакати. А јас дури сега дознавам, така ли? Така е. Господи Боже, тргни се од тука, тргнете се. Тргни се, ма. Подржи ме мене. Гледајте ме. Гледајте сите во мене. Ме слушате ли сега? Мојот маш не е никаков исцелител. Исцелител? Мојот маш кој е? Што е? Мојот маш е млекар. Така ли е? Рамис е млекар, а не е исцелител, Рамис. Мојот маш нито одишол на она страна, нито станал исцелител. Нема такво нешто. Се разбравме ли? Послушајте ме сега мене. Ве молам, слушнете ме само малку. Доколку има некој болен, нека дојде кај мене. Јас сум доктор. Јас сум доктор. Убаво си кажува човекот. Доколку имате некоја мака, не му кажете муја. Нас не треба еким. Нас не треба исцелител. Кој го кажа ова? Кој го кажа ова? Ти ли го кажа? Не бев јас, не. Господи Боже, јас ке побудалам сега. Јас веќе побудалев. Ти ли го кажа ова? Не ни треба еким, ни треба исцелител. Молчи, не зборуве за ова. Исцелител, мисцелител нема овдека. Ајде, одете си дома. Ајде, ајде дома, велам. Ако е ова исцелител, тогаш, ајде, запалете свеќа. И ајде, запалете де. Свеќа ли? Што рече? Ху, му не бе. О, ајде, повели, повели, господјо Бедија. Ајде, повели, седни. Добро ни дојде. Добро те најдов, му неверче. Како се Арнас и што да правиш? Да си жива, добро сум. Еве, треба Морис. Ти што правиш, што наваму? Айрли Абер имам за тебе, му невер. Убави вести за мене. Што може да е тоа? За синот ти. Кандидатка имам. За мојот син. За мојот намик. Да. Ајде, мори, господјо Бедија. Немој да си поигруваш со мене. Или чи на вака возрастна господја да си поигрува со мене, остај со мене, па и со моето кутро детенце си играш играчки. Ајде, ти се мола. Ајде. Бог да чувам, универ. Многу сум сериозна. Ма, има една прилика за него. И тоа многу добра прилика. Така, иста прилика како синти, со умот во облаци и малку ветрушка. Вистина ли има таква господја Бедија? Има, маму универ, има. Се вика... Не вресте. Не вресте. Намики не вресте. Леле, исто како во книгите. А? Многу убаво. Ај, дај Боже, дај Боже. Мамо, кај нас имаме ли свеки? Што ќе правиш со свеки, бе дете? Ќе ги продавам. Ќе продаваш свеки и ќе заработуваш пари, а? Да, мамо, ќе продавам и ќе заработам многу пари. Ајде, тргни ми се. Ајде, бегај. Што ме гледаш ти? Не ми се верува дека таа девојка е со ист памет со овој мојов господјо Бедија. Ти остави ми мене, ич нема и гајле. Многу си одговараат. Што зборува? Сестркала Лотенџерче си нашло капаче. Така, велиш, господјо Бедија, ајде, дај Боже. Што биднама? Не знам ништо, пукна. Пушкај, мамо. Од куќа да начичко Арамис. Леле, да не се некој Арами повторно, а, господјо? Кај Фатма ли? Да одиме да видиме. Ајде да видиме. Значи, последен пат ви кажувам. Мојот татко не е никаков исцелител. Одете си оттука, ајде. Ете, убаво ви кажа. Ајде, одете си, ајде. Нема да си одите? Не си одат, а? Сега се разбравме ли?
Остари да не плаши се. Ти кажав јас тебе. Вахиде, Вахиде е таква девојка. Мамо, ти избрка ги ти отнатра. Разбирам, Паша. Е, така. Сите погледнете ме. Ајде сите надвор. Нели го слушнавте истрелот од надвор? Посета да заврши, ајде. Фатма. Не греши душа. Ке биде така биде како што кажувам. Ајде сите надвор. Надвор велам. Не ме гледајте. Ајде, надвор. Ете така. Ајде, излезете. Излезете. Ајде. Зарите ма, што обидна? Зошто пукавте? Што е гужвава? Ништо посебно. Ајде, погледајте. Не, не, ништо, ајде. Што е ова народ овде собран? Види го. Мамо, а да ми дозволиш да го застрелам оној? Хасан, вистина ли е то што се зборува? Што се зборува? Рамис ефенди станал исцелител. Така е. Исцелител е, а јас сум неговиот мил зет. Немој да се брзаш. Овде никој за ништо не се брза. Не разбрав. Ќе разбереш наскоро. Така? Така. Хасан. И ова е готово. Што правиш, бе? Зошто шиеш толку панталони? Светот се менува, Хасан. И тоа многу брзо. Сакаш и тебе да ти сошијам едни панталони? Не ми беше до смејава, сега се смејам. Да ти сошијам, да ти сошијам. Еј, попудале овој бе! Попудале! Еј, народе, слушајте ме! Од сега натаму, јас ке ви шијам панталони за една банка. И тоа за само еден ден. Што зборуваш бе ти? Како можеш за еднакша да сошиеш во еден ден? Тебе ништо не те интересира. И ке шијам и ке продавам. Не може тоа така, бре. Може, може. Доколку ти ова го правиш, јас ке пропаднам. Мене тоа не ме интересира, Хасан ефенди. Не може овака, брате. Знам зошто го правиш ова. Ти го правиш ова, само јас за да пропаднам за една акча. Затоа да ми го затвориш дуќанот. Да си одам од овде. Хасан, што се случува? Попе, овој прави овде се за јас да пропаднам. Не може да му се верува. Дојде до мојот дуќан, ништо не реков и покрај тоа што има машина за шиење. Но сега јас пушти цената за една акча за шије панталони само за да пропаднам. Не може тоа така, бре. Може, може. Реков не може. Може, може, селски кројачу. Ти како ме нарече мене? Што ми рече ти мене? Што ми рече? Пушти ме, попе! Пушти ме, ќе го убијам! Пуштете ме, ќе го отепам! Пушти ме! Смири се, Воренте. Смири се, не го слушам. Хасан е во право. Ова ни малку не ти доликува тебе, Никола ефенди. Сушност тебе не ти доликува, попе. Ти како еден христијанин да го браниш овој муслимана. Стигнува телеграма. Се случи тоа што посакувавме. Доаѓаат војници од Битола. Ти, Алекс, зошто си одиш од овде? Децата многу те сакаат. И јас ги сакам нив, муфтија. Ама треба да одам во Песочан. Алекс, зошто одиш ти во Песочан? Ке се женам. Така? Да. Со среќа нека ти е.
Значи, конечно си најде некоја христијанка за себе. Ке се женам со Зарифа. Реката. И те донесов овде. Два дена спиеш овде. Откако ќе се земеме со вас?